Денеска е отворен покриениот базен, прв од таков вид во Штип. Базенот го отвори премиерот Христијан Мицкоски, кој забележа дека со овој и останатите реализирани капитални проекти, Штип доби модерна и современа физиономија. Штип доби една современа, модерна физиономија, дека навистина е центар во истокот. Штип денеска делува навистина импресивно и работата на градоначалникот навистина инспирира и очекувам дека и во следните 4 години ќе продолжи со истата динамика на реализација на тие проекти за уште поубав Штип, за Штип кој што ќе има уште повеќе реализирани проекти, а ние како централна влада тука сме да ги поддржиме реализацијата на тие проекти. Отварањето на покриениот базен немаше да се случи доколку не постоеше тесната соработка на локалната самоуправа со Министерството за спорт, нагласи ресорниот министер Борко Ристевски. Не можете да направите базен без да имате со локалната самоуправа добра соработка и координација. Гледате дека базенот навистина изгледа пристојно, убаво за македонски услови. Ова е прв ваков базен, мислам дека е во Штип, и се надевам дека многу дечиња ќе имаат можност најпрво да рекреираат од училиштата, меѓутоа понатаму и да се рекреативно да доаѓаат луѓе кои што ќе сакаат да го користат овој базен. За тоа, кој сѐ ќе го користи базенот, информира градоначалникот Иван Јорданов. Верувам дека овој објект ќе биде искористен од учениците кои по час за физичко воспитување ќе го користат овој објект, ќе го користат исто така и пливачките клубови, рекреативците и конечно Штип ќе добие еден ваков репрезентативен објект во кој имаме затворен базен. Штипскиот покриен базен е втор што е пуштен во употреба по ставањето во функција на базенот во општина Кисела Вода, а следни, согласно владиниот проект за изградба на седум покриени базени во исто толку општини во земјата, се базените во Кичево и Битола, потем во Ѓорче Петров, Карпош и Струмица.